Добро вечер, прво сакам да се заблагодарам на Јаджавир искрено, затоа што со овие години ретки се организациите кои што се занимаваат со слободата на говорот, затоа што во Македонија е создадена една свест дека за слободата на говорот треба да зборат само новинарите и новинарските движења. И навистина Јаджавир ова искрено ме радува и ме храбри дека не сме сами во ова битка. Оно што гледам без слободни медиуми за слободно општество. Секогаш е таа дилемата јајцето или кокошката. Дали слободното општество создава слободни медиуми или обратно слободните медиуми создава слободно општество. За жал ја не можам да кажам нешто позитивно во овој правец. Низ овие 7 години додека го водам Дружењето на новинарите на Македонија, навистина го имам тој впечаток дека Македонија е скарана со слободата на говорот. И често се прашувам дали вистината е толку горка што ова општество нема сила да се соочи со тоа, или има премногу лаги кои што режимот треба да ги сокрие. А во Македонија слободата на говорот не е правило, туку исклучено. Ви кажам зошто. Пред некое време имав некоја пресконференција и на улица ме затекна еден човек од претходната власт и ми вели: срам да ти е, како не ти е срам, ја платиш Македонија. Еве, вика, збориш цело време и го критикуваш Белски, а тебе ни влакно ни ти пари. Па викам, затоа нема слобода на говорот. Затоа што ти ме подсетуваш дека мене не ми фали влакно. Тоа што и не треба да ми фали. Чим ме подсетуваш дека мене сега не ми фали влакно, значи постои ризик. Тоа е слободата на говор. Луѓето да се изразат тоа што мислат дека треба да го кажат, без да имат последици за тоа што го кажуваат. Ја колку што разбирам, во Македонија не се разбира, не се сака да се свати улогата на медиумите. Од сите области, од политиката, науката, образованието, не знам, судството, и навистина ќе ни треба, ни престои долг пат, додека се менуваме себе си, па да ги менуваме и другите, и да сватиме дека навистина е така, без слобода на говор нема ни демократија. Затоа што, ако луѓето не се информирани од медиумите на точен и објективен начин, тие не можат да партиципират во политичкиот процес, кој што луѓето треба да донесуваат одлуки одговорни за себе и за нивните близки, а носат одлуки врз основа на непроверени информации. Значи, ние имаме проблем да во Македонија да се развива тој почетен политички процес кој што би требало да биде нормален. Ја искрено се надевав дека во Македонија ќе се случи една промена која што новата власт ќе има поголемо разбирање за слободата на изразувањето. Пред некој ден ни се случи, ни притворија двајца колеги, и начинот како ја, како председател и како новинар, бе третиран во таа полициска станица, навистина ме разочара. И помислив, викам, ако мене вака ме третира, замислите како третираат обичните луѓе во Македонија. Верувајте дека полицијата смета дека новинарите во Македонија се најголеми криминалци. Се чув со министерот, ми вети дека брзо ќе ги ослободи колегите, и после пола сат ми се ова, вика, има проблем. Да ви раскажам какви се обвинувања се ставија на товар на тие мои колеги, ќе се крене косата. Без малку не ми рекла дека луѓето се вклучени во пукале во Куманово во мај, кога беше 2015 година. Навистина не сакам да звучи ова како обесхрабрување, затоа што ја нема да се обесхрабам, и да има и многу храбри луѓе во Македонија кои што тоа нема да го дозволат, но верувајте дека ми престои многу тежок период на убедување, на дебата, разговори и со луѓето од новата власт, да почнат да сватат дека слободата на говорот не им го должиме на никој. Тоа е наше и тоа треба да го уживаме така како што е, без да му речеме фала на никого.
и дека тоа право институциите имаат обврска да ни го гарантираат, а не да ни го спречаат. Се надевам дека во наредниот период ќе имаме искрена дебата со новата власт и да се обидеме да ги, како вела неа, да ги демонтираме тие поставени мини на патот на моите колеги, кои што заслужуваат елементарно да бидат безбедни во нивната работа. Колегите, мои новинари во Македонија не се безбедни на улица. Се притвара, се затвара, се тепа, а од друга страна институциите не се во состојба или не сакат да ги откријат населниците и да ги казнат. Ако тоа не се случи, мислам дека залудни ќе биде сите наши зборења, разговори, дебати и убедување дека дојде слободата и дека нешто се движиме во подобро правење. Не треба да заборавиме дека слободата е во нас. Ние треба да зрачиме со слобода, а не некој да ни ја подаде. Добро, што еднаш ти благодарам и ви посакувам многу успех во работата. Да, суштина, што благодарам, да не си. Прекрасно.